Почитувани го следите неделното интервју на Радио Слободна Европа, гостува Билјана Петковска, директорка на Македонскиот институт за медиуми. Петковска, вашата организација деновиве одбележа 20 години од постоењето, вклучени сте во сите процеси на медиумската област. Како во моментов гледате на целата атмосфера во медиумите во Македонија? Па искрено, после 20 години се надевавме дека состојбата ќе биде далеку подобра отколку што е реално ситуацијата денес. Меѓутоа, горди сме што денес има во Македонија, споредено со периодот пред 20 години, има навистина голем број на многу квалитетни новинари, кои што со својот професионализам и квалитет можат да се носат рамо со рамо, рамо до рамо со светски признати новинари. Но она што е проблем и предизвик сега е наметнато првин од долгогодишната незаинтересираност, апатија од една страна која што е поприсутна во овој период, како и значајната интервенција на властите во еден значителен период од 2010 година со затварањето на А1 телевизија, нашата медиумска сцена западна во длабока криза и таа криза е се уште присутна. Главно се однесува на условите во кои што функционира новинарството, условите во кои што функционираат медиумите во Македонија и како тоа се рефлектира врз уредувачката политика и квалитетот на информациите што ги добиваат граѓаните. Стейт департментот деновиве го објави новиот извештај за човековите права. Меѓу забелешките е насилството врз новинарите и закани за насилство врз новинарите. Зошто државава во континуитет толерира насилство врз медиумските работници? Институциите во оваа држава најмногу потфрлаат кога се работи за решавање на прашањата поврзани со медиумската сфера и воопшто создавањето на систем и амбиент за функционирање на медиумите. Од тоа како е поставен пазарот на медиуми, од тоа како се имплементираат законите, од односот на на обвинителството, на полицијата, начинот на кој што постапуваат судовите. Значи се работи за низа прашања кои што бараат сериозен третман од страна на државата и всушност покажуваат како државата гледа на медиумите и на новинарството во севкупното општествено милје. Тие се уште ја немаат позицијата и местото кое што им припаѓа во една демократска средина. Дел од проблемот е тоа што и нема судска разрешница за случаите за напади и насилство врз медиумските работници. Да, добар дел од тие случаи се уште не се разрешени. Организациите кои што се многу поактивни во оваа сфера, синдикатот, Сдруженијата на новинари, упорно апелираат, предупредуваат на опасноста која што создава една пракса на нетолеранција, пракса на казнување, која што потоа и резултира со конкретни насилства врз новинарите и медиумските работници. Власта најавуваше законски измени со кои нападите врз новинари ќе се третираат како напад врз службено лице. Зошто и натаму не се донесени овие измени? Па тоа беше навистина добра иницијатива од страна на владата. Меѓутоа, колку што ми е познато, постапката е сега во собранието и таму е, условно кажано, заглавен процесот. И за причините зошто е тоа така, има навистина оскудни информации. Транспарентноста на целиот процес сега, откако иницијативата е во собранието, е прашање за кое што се надевам дека ќе има и некакви одговори од страна на институциите, бидејќи вака се добива впечаток дека помпезно се најавуваат одредени позитивни решенија кои на крајот никако не се реализираат. Тоа би ја променило ли состојбата? Може да влие, секако дека може да влие многу позитивно врз начинот на кој што новинарите известуваат на терен. Нивната безбедност е од клучно значење за да можат работата да си ја работат професионално, одговорно и без страф од закани. Актуелнава власт во минатото рекламирањето со јавни пари во приватни медиуми го нарекуваше корупција на медиумите, а сега најавува измени на законот за укинување на забраната за рекламирање.
Како ова ќе влијае врз независноста на медиумите? Ние имаме принципиелен став во однос на тоа прашање и се повикуваме на горкото искуство кое што го имавме во времето кога на власт беше ВМРО ДПМН и Никола Груевски. Јасни ни се последиците од создавањето на мрежа на корумпирани медиуми кои што сервилно и служат на власта, која за тоа им возвраќа со пари за реклами. На тоа јасно предупредуваме како на потенцијална опасност, бидејќи би било илузорно истите грешки како држава постојано да ги повторуваме. Дали наидуваме на разбирање од страна и на медиумите и на властите, зборувам не само за нас, туку на сите релевантни медиумски организации и еснавските организации, тоа е прашање, но наше е да предупредиме дека мора да се изнајдат други механизми за помагање на исклучително тешката економска состојба во која се наоѓаат медиумите. Добро е тоа што за време на кризата беа намалени износите за придонеси за вработените во медиумите. Агенцијата за медиуми ги намали давачките кои што тие радиодифузерите ги имаат коннив за лиценците. Предлагаме веќе подолго време да се формира фонд за медиуми, каде што пристап ќе имаат сите медиуми кои што имаат и добра идеја да создадат, да понудат квалитетна содржина. Предлагаме да се намалат давачките, да се намалат даноците и на тој начин тоа да влие врз подобрување намалување на трошоците, подобрување на економската состојба. Меѓутоа, ништо од тоа не е реализирано, ниту има некакви најави да се реализира. Потребни се стратешки поставени, одржливи решенија за економски опстанок на медиумската сфера, во која треба да бидат вклучени и пред се државата, бидејќи државата по закон е одговорна да се грижи за креирање на амбиент и услови за функционирање на медиумите. Се разбира да бидат вклучени медиумите и сите други релевантни институции. Новинарските плати не го достигнуваат државниот просек од 25.000 денари според податоците на Синдикатот на новинарите и медиумските работници. Дали во ваква состојба може да има слободни, независни и професионални новинари? Без почитување на работничките права, без солиден економски и социјален статус, вие не можете да очекувате од новинарите да испорачуваат тоа што треба да се испорача, не можете да очекувате мотивација на работното место и така натаму. Ова е многу горливо прашање, кое што е на агенда веќе децении и за кое што за жал не постои амбиент, не се создава еден амбиент во самата медиумска сфера со кој процесите ќе се поодбутнат. Не можете вие да очекувате синдикатот да ви ги реши прашањата, а вие да не сте член на синдикатот. Значи, без добро синдикално организирање, за да се остварат овие права, без поддршка на самостојниот синдикат за новинари и медиумски работници, овие прашања ќе тлеат и секако ќе имаат влијание врз квалитетот на тоа што се испорачува. Дали до вас има поплаки од медиумски работници за спроведување на законот за недела неработен ден? Сигурно поплаките се кај синдикатот, не се кај нас. Од информациите што ги знам од синдикатот, тие реагира и во однос и на ова прашање, затоа што велат дека во законот за работни односи недела нели како неработен ден, медиумските работници се изземени од можноста да добијат дополнителни приходи, затоа што е недела неработен ден, и мислам дека тоа е многу важно прашање и треба заедно со синдикатот медиумите, новинарите да го адресираат соодветно. Колку обемот на лажни вести се зголеми сега со почнувањето на војната во Украина? Начинот на кој што се покрива војната во Украина медиумски, начинот на кој што се комуницираат содржините, се тема за која веројатно дополнително ќе се прават многу подлабински истражувања и анализи. Меѓутоа мислам дека од аспект на гледачите, дали те имаат пристап до квалитетни информации за тоа што таму се случува, мислам да.
ние за жал немаме наши редакции, еден или двајца новинари беа, се вратија. Меѓутоа тоа е една многу ризична средина во која што се известува, се работи и гледаме од западните медиуми колку ресурси, колку вложуваат за да може екипите да известуваат од теренот. И од аспект на безбедност, пред се од аспект на безбедност, и од аспект на финанси, на технолошка поддршка, техничка поддршка и така натаму. Но мислам дека тоа, од друга страна, ова е прва војна, за жал, во која можеме да го видиме влијанието на социјалните мрежи, можеме да го видиме влијанието на социјалните медиуми и можноста граѓаните да имат пристап до информации кои што не доаѓаат само од официјални канали на информирање, туку и преку содржини кои што ги пласираат на социјалните мрежи и самите граѓани. Што е една голема предност, меѓутоа отвора и многу прашања за кои што граѓаните стануваат се посвесни, а се однесуваат на веродостојноста на информациите што ги добиваат, што ги следат и навлегуваат во делот на што ние го работиме прилично активно, делот на медиумска писменост, нели, критички однос на граѓаните кон содржините кои што ги гледаат и ги комуницираат преку сите форми на медиумско изразување, вклучувајќи ги социјалните медиуми. Докаде е работата со реформите на јавниот сервис МРТВ? Па добро, тоа е прашање за кое навистина е многу тешко да се најде одговор кој што е поразличен од тоа што сме го кажувале повеќе од 20 години. Никако да стигне на агенда на политичарите, тоа е сепак јавен сервис, основа че собранието, државата таму има многу голема одговорност. Меѓутоа, впечатокот е дека државата повеќе сака да се договара, односно партиите на власт да се договараат со големите телевизии. Кај комерцијалните телевизии е многу полесно да се договорите за низа прашања, отколку кај гломазен сервис како што е јавниот сервис. Очајно ни е потребен реформиран, професионален, јавен сервис кој што ќе одговори на сите предизвици во поглед на потребата на граѓаните за пристап до навремени, точни информации, значи да се грижи за јавното добро, за јавниот интерес, да му пристапи на новинарството како на јавно добро. Меѓутоа, ние за жал немаме политичка волја во оваа држава да добиеме јавен сервис каков што граѓаните заслужуваат. И мислам дека агонијата за жал ќе продолжи и на ова прашање. Петковска, ви благодарам за интервјуто. Молам. Почитувани, го следевте неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.